ако итната медицинска помош би се споредила со војска, тогаш таа е пешадијата во армијата наречена здравство. Луѓето кои херојски се тркаат со времето за да спасат човечки животи. Поречи се една година корона криза. Вработените во итната медицинска помош се првите кои имаат контакт со лица заболени од COVID-19, но не се предаваат. Иако работат по 12, често и 24 часовни смени, не пречекаа со позитивна енергија, подготвени за нов предизвик. Набрзо потоа следуваше повик за помош. Тричлената екипа се подготви за само неколку минути. Со посебни протоколи и целосна опрема за заштита, амбулантното возило тргна во акција. По половина час мисијата беше успешна. Пациентот згрижен и безбедно транспортиран во ургентниот центар. Ова е заштитната опрема која е секојдневие на вработените во итната медицинска помош. Секое амбулантно возило пред и по секоја интервенција се дезинфицира. Опремата од медицинските сестри и од докторите, осем редовна дезинфекција, оди и под УВ ламба. Од 30 до 40 повици дневно само за ковид пациенти во време на пикот. Во последниве 10 дена релативно е намален тој број, тврдат од брзата помош. Стравот од зараза секако постои и покрај комплетната заштита, но сега сме далеку поподготвени, велат. Значи покрај ковидот кој што ги имаме во секојдневието и ние поактуелен во овој период, значи имаме и другите интервенции кои што секој па сме ги имале, од сообраќајки, од инфаркти, од мозочни удари, од болниста, значи со карцином пациенти, значи секојдневието ни е тоа. Не ги имаме испуштени, не ги испуштаме тие пациенти, меѓутоа сепак сега приоритет се ковид пациентите. Кога беше пикот, да кажеме, овој период зимово, бројката воопшто и интервенциите, значи се случуваше до 2 часа да имаме 40 интервенции само ковид, додека до 19 часа додека заврши работното време да стигнат и до 80. Почетокот ни беше тежок. Не знаевме што се соочуваме, дали ни е доволна таа заштита што во моментот ја имавме, дали ќе добиеме нова заштита. Пред се, значи, на почетокот ние располагавме само со маски и со ракавици. Првично, кога почна бранот на COVID-19 во Македонија, потоа кога веќе добивме заштитна опрема, кога имавме скафандери, имавме маски, имавме капи, каљачи, веќе се ни беше појасно, добивме некоја слика околу вирусот, веќе беше поедноставно и полесно и за нас. Пред се чувствувавме безбедни. Безбедни од аспект да можеме да им помогнеме на вистински начин на пациентите и да не чувствуваме страф за својот живот. А каков е предизвикот да се биде задволанот на амбулантното возило, ни раскажа Владко Крацовски. Човекот кој повеќе од 25 години се соочува со невозможни мисии, да не задоцни ни секунда повеќе. Сега со ковидот може да се каже дека е нешто потешко, бидејќи така се одвива ситуацијата. Во сообраќајот треба да се снајдеш, значи некогаш треба да изведеш и нешто неможно за да стигнеш што побргу кај што треба да стигнеме на интервенција, значи треба да простор, време, по тротоари движење, по тревници движење, се со цел за да стигнеме што побрзо. Недостигот на болнички возила се уште не е решен, а освен вирусот, работата на итната помош ја отежнуваат и несериозните повици од граѓаните. Цело Скопје го обслужуваат 7 екипи. Свесни сме, велат, дека секоја минута е важна за оние кои не повикале, но луѓето мора да разберат дека брзата помош се бара само тогаш кога е витално загрозен животот. За да излеземе секаде во поретвет и да интервенираме, мора малце свеста кај граѓаните да поработи и да бидеме викани само таму каде што е навистина необходно. Значи имате состојби каде што е срцево-садов систем, значи има инфаркти, мозочни удари, пореметување на ритм на срце, мозочни удари, состојби каде што се случува секојдневно низ градот, тоа се инциденти, сообраќајки, падови, крварења, болни од карцином, паднат шекер, падавици, значи состојби кои што навистина го загрозуваат животот во моментот, да интервенираме таму каде што како институција постоиме. За новата година вработените од брзата помош имаат иста желба. Победа над невидливиот непријател, повеќе здравје и поголема свесност, а помалку повици за интервенции.
Ги повикаа граѓаните да им помогнат во битката со COVID-19 и за новогодишните празници, да ги почитуваат препораките и да не се групираат.